Купра засилено гази напред, кратко после Таваскан го дефинира и својот трет електричен модел. Произлезен е од концептот Urban Rebel и ќе го користи името Равал, а на пазарот се очекува во 2025 година. Значајно за марката е што тој ќе се произведува во Шпанија заедно со другите модели од групацијата познати по очекуваната цена од 25.000 евра. Равал секако ќе биде поскап и од тоа, бидејќи ќе го покрива повисокиот дел од сегментот, нудејќи им на купувачите повеќе емоции. За овие модели се развива посебна верзија на МБ платформата, која ќе овозможи постигнување на наведената цена со минимални технички отстапувања од сегашната. Должината ќе изнесува нешто над 4, а меѓуоскиното растојание 2,6 метри. Електричниот импулс ќе го дава електромотор кој на предните тркала ќе испраќа 226 коњски сили. Капацитетот на батериите не е познат, но се очекува да обезбедува автономија од 440 километри.